26 годишниот Самин Уредини и Сдруженијето за цистична фиброза се добитниците на Државната награда Мајка Тереза за особени значајни остварувања во областа на хуманоста и човечката солидарност. Но Уредини е момчето кое минатата година скокна во водите на Вардар за да ја го спаси животот на една млада девојка Давеничка. Тој истакна дека многу му е драго што ја добил наградата, која ќе му биде додатен мотив да продолжи со овакви хумани дела. Е драго што сум на ова награда и како наградуваше Мајка Тереза. И сите сакам да прават хуманности. И се сакам да прават добри, не. Председателот на Сдруженијето за цистична фиброза Снежана Бојчин по примањето на Државната награда Мајка Тереза рече дека тоа за нив е голема чест и се горди на неа, имајќи ги предвид символиката и големото дело на хуманитарката и нобеловката Мајка Тереза. Се надевам исто така дека оваа награда дополнително ќе не охрабри да продолжиме да работиме со уште поголема искреност, уште поголема посветеност и упорност, а во насока на имплементирање на европските стандарди за третман на овие болни, но и за подигање на јавната свест за постоењето на оваа болест, која што е најчеста наследна болест кај нас и во Европа, а за која што многу малку кај нас се знае и се говори. Ова особено, имајќи го во предвид фактот, што раната диагноза на болеста е од исклучителна важност за понатамошниот тек на лекувањето на болниот и за исходот на самата болест. Наградата на добитниците им ја врачи председателот на одборот за доделување на Државната награда Мајка Тереза Митко Маджунков, кој истакна дека ако сакаме да бараме збор што ја покрива дејноста на Мајка Тереза и ја воздигна неа самата над повеќе други луѓе во светот, тогаш тоа е токму зборот милосрдие. Државната награда Мајка Тереза е замислена така да ја опфати хуманитарната насоченост на делата од уметничките или научните области, како и примерите на секојдневна пожртвуваност, храброст и хуманитарна посветеност. Бидејќи високите резултати во науките, уметности и во обштествените дејности кај нас се покриени и со други високи награди и признанија, нашиот одбор годинава се определи за оној вид хуманитарни дела што се непосредни и несомнени, чие смисла не треба да се бара и одгатнува, туку се наметнува сама и веднаш станува јасна за секој. Мисијата на Мајка Тереза и на незините следбеници е да ја вратат надежта пред таа порта на осаменоста и во еден свет чија мерка е успешноста да воспостават една нова стварност. Скопје и Македонија со право се гордеат со Мајка Тереза, која и сама со гордост го истакнувала своето потекло, нагласувајќи дека е Скопјанка.